Беким Јашари го бере грузјето. Додека тој се обидува да го обере подоброто грузје, се жали дека поголемиот дел од грузјето му се оштетило како последица од дуждот и градот. Еве колку е оштетено. Видете, има уште поуштетени од ова. Еве ова тука. Од ова грузје не очекувам ништо, а од друга страна имам трошоци. Дождот ни направи голема штета. Не само што го уштети грузјето, туку ни ги уништи и другите овошја. Беким вели дека трудот кој го вложува за да може да има добра берба не му се исплаќа. Трудот не ми се исплаќа. Имаме големи трошоци. Орањето на нивата и другите работи. Трошоците за одгледување на нивите. Според Беким, цената на грузјето оваа година е пониска од минатата, но вели дека оптимисти дека ќе продолжи да работи. Поради невремето, дел од земјоделците оваа година предвреме го обраа родот. Според експертите, за да не им пропаѓа родот и да немаат загуби, земјоделците треба да контактираат со земјоделски експерти, кои можат да им дадат препораки околу тоа како треба да се заштитат растенијата.